Погрешна дијагноза како кривично дело против здравјето на луѓето е опфатена во законскиот облик на делото несовесно лекување болни, член 207 од Кривичниот законик на Република Македонија. Одредбата од Кривичниот законик упатува на лекар кој при укажување на лекарска помош ќе примени очигледно неподобно средство или начин на лекување или нема да примени соодветни хигиенски мерки или воопшто несовесно постапува и со тоа ќе предизвика влошување на здравствената состојба на некое лице, истиот ќе се казни со парична казна или со казна затвор до 3 години. Застарувањето на кривичното гонење почнува од денот кога е сторено кривичното дело или кога настапила последицата. За ова дело, застареноста на кривичното гонење е 3 години од извршувањето на кривичното дело. Бидејќи во овој случај делото е сторено спрема дете, застарувањето на кривичното гонење почнува од денот на полнолетството на детето. Квалифицираниот или потешкиот облик на делото е предвиден во член 217 од Кривичниот законик и се однесува на тешки дела против здравјето на луѓето, односно ако лицето е тешко телесно повредено или здравјето му е тешко нарушено, сторителот ќе се казни со затвор од 1 до 10 години. Во ваков случај, застареноста настапува за 10 години откако е извршено кривичното дело.